зборуваме за една хуманост, предпоставувам дека веќе го имаме контактот со нашиот соговорник. Само да напоменам дека од почетокот на пандемијата во Плевскиот оддел за трансфузиологија без прекин се работи. Се работи на обезбедување на ковалесцентна плазма од заболени, па оздравени од COVID-19. И токму на оваа тема ќе разговараме со началникот на одделот за трансфузиологија при Општата болница Бурка Талевски Прилеп, Виолета Јовановска. Добар ден, убав ден. Добар ден, убав ден. Поздрав до слушателите и гледачите на Радио Пела. Многу ми е мило што ни посветивте внимание нас на трансфузиолошката дејност за да поразговараме за многу работи, не само за конвалесцентната плазма и не само за проблемите со пандемијата. Во секој случај ви посакувам најпрво добро здравје. Чувајте се, лекари. Тоа е најважното, бидејќи таков е моментот, таква е цела оваа година. И многу ни е драго да чуеме за тоа како прилепчани се хумани, дали се хумани. Пред се, ајде да почнеме со она што ни е сегашна ситуација. Каков е интересот за дарување на крвна плазма кај оздравени од COVID-19, со оглед на тоа што од почетокот на пандемијата во Прилеп се заболени околу 2325 лица, барем тоа е последната информација што ја добивне од Центарот за јавно здравје. Колку луѓе тоа сакаат да даруваат крвна плазма? За жал, податоците се точни. Почна со силно темпо да се шири ковидот во Прилеп во пролетниот период. После тоа малце се стагнира, дојдовме до 20 активни случаи, ако се сеќавате. Неколку дена немавме ни еден активен случај пријавено, ни еден PCR позитивен, за да после наеднаш во септемврискиот период, па наваму, сето тоа се промени и да се зголеми нагло бројот на лицата кои се позитивни на COVID и заболени од COVID. Само ќе кажам дека уште на почетокот, кога се створија услови, во мај месец се направени првите тестирања за подобни дарители за конвалесцентна плазма, за да првото дарување на конвалесцентна плазма, првите две единици кои ги извадовме од дарители кои беа пријавени и ги најдовме дека се подобни за дарување на конвалесцентна плазма, беше на 2 јуни. Од тогаш натаму, спрема бројот на можностите, не спрема потребите, значи спрема бројот на можностите, бројот на дарувања и пријавени лица за дарители постојано растеше. Еве со Балјево, конкретно, без да повикам никој, само со една информација која имам дадено, дека секоја среда, наутро, во 7.5 часот, да дојдат оние кои што сакаат да се проверат дали се подобни за дарители на конвалесцентна плазма, тоа го направат во одделението за трансфузиона медицина во Прилеп, да дојдат гладни. Условите кои што им ги назначивме и се општо веќе широко распространети, достапни и на нашата веб страна од Институтот за трансфузиона медицина, се дека лицата треба да бидат над 18 години до 60 годишна возраст, да има поминато 28 дена од завршувањето на изолацијата, од немањето на симптомите, да се здрави, да немаат хронични заболувања, а останатото е сето наша работа. Тоа значи дека дарителите кои ќе дојдат, потенцијалните дарители за конвалесцентна плазма, им земаме примероци на крв за сите оние анализи кои што ги правиме, а ги имате се широко достапни, секој кој сака може да ги прочита на нашата веб страна, се однесуваат на биохемиски анализи, се однесува на одредување на крвна група, значи сите оние параметри кои што ги работиме кај регуларните дарители на крв, покрај тоа го одредуваме титарот на антитела, кој што една од клучните моменти за подобноста за дарители за конвалесцентна плазма, работиме повторно PCR тест на секој од потенцијалните дарители и врз основа на кажените работиме анти-ХЛ антитела, бидејќи се работи за давање на плазма.
И сите тие податоци, кога ќе завршат испитувањата, ги сумираме и врз основа на тие податоци одредуваме кој е погоден за дарител. После тоа се пристапува на процесот на дарување на конвалесцентна плазма. Јас повеќе пати имам кажано и уште еднаш со гордост ќе речам. Значи, прилепчани доброволно се пријавуваат за да даруваат конвалесцентна плазма. Еве Сабајево. Значи, јас бе вчера дежурна на работа 24 часа и останав утрово. Ниеден немав повикано, а дојдоја 10 лица за да се тестираат дали се подобни за дарители за конвалесцентна плазма. Минатата недела дојдоја исто така без повик, чисто доброволно, затоа што се заинтересирани, затоа што сакаат да помогнат, 16 лица. Имаше дарители дојдени од Брод. Значи, кога не постои друг показател поголем од овај, кој ја покажува хуманоста на прилепчани. И јас се кордеам со тоа. Доктор, имаме извадено доста. Доктор, и најдено доста подобни дарители. Очекувам во иднина да се зголеми бројот, значи да продолжиме со нашата работа. И искрено се надувам дека ќе помогнеме. По многу случаи ќе помогнеме да се совлада тешкото заболување. Докторке, вие го кажавте, но би потенцирале уште наш бидејќи го имаме прашањето тука. Прашува Лиле Ацеска, после колку дена прележани ковид може да се биде дарител? Би било добро да го потенцираме, го кажавте, но би било добро да го потенцираме. 28 дена. Значи 28 дена да се здрави, да немаат симптоми, да се излезени од изолација. Значи, тој рок ќе го сретните некаде и 14 во посебни услови. Ќе го сретнете и 21 ден. Меѓутоа, нашиот став е 28 дена. Повеќе од 28 дена. На колку болни во Прилепската болница им е дадена крвна плазма, има ли успех од ваквото лекување? Сега тоа е направено и ги немам точните податоци за успешноста, меѓутоа надежна е терапијата. Повеќе искуства имаат колегите во Скопје, бидејќи таму многу повеќе се има користено конвалесцентната плазма. Не е благодарно да се даваат коментари без да се знаат вистинските податоци. Значи, секое давање е тераписки момент. Очекуваме подобрување, очекуваме плазмата да помогне во борбата за совладување на болеста и во процентот на преживување. На социјалните мрежи постојано може да се најдат апели, повици за донирање на крвна плазма, бара децата за своите заболени родители, роднините за своите роднини, пријателите за своите пријатели. Може ли да разрешиме дилемата дали таа крвна плазма се наплаќа? Дали за тоа е потребно пари? Ја знам дека во Македонија крводарителството е бесплатно, но дали при овој недостиг на крвна плазма луѓето вложуваат се за да можат да ги спасат оние кои што му се драги, оние кои што им се близки? И од друга, во контекст на прашањето, дали помагаме ние, бидејќи рековте дека прилепчани се хумани, помагаме ли во останатите ковид болници каде што има потреба за крвна плазма доколку е потребна? Јас веќе ви кажав дека сите единици кои ги извадивме, а се повеќе од 32 единици, некои од потенцијалните дарители беа и појдени во Скопје со организиран превоз и таму дарува. Останатите единици ги испративме во Скопје исто така, во Институтот за трансфузиона медицина, каде што се дистрибуираа во зависност од требувањата, од потребите на клиничките лекари. Значи, клиничките лекари поставуваат индикација онаму каде што сметаат дека е потребно да се даде конвалесцентна плазма. Апелите по социјалните мрежи не би ги коментирала воопшто. Тоа се човечки моменти. Меѓутоа, вистината и вистинското барање е она кое ќе го подпиши клиничарот врз основа на состојбата на пациентот. Тој ја поставува индикацијата за потребата од лекување со конвалесцентна плазма.
Во секој случај луѓето бараат начин како да допраат до да дојдат до крвната плазма, па ги користат овие социјални мрежи за да информираат, за да побараат, но сметам дека најдобрата информација е информацијата што ќе добијат од центрите за или од оделенијата за трансфузиологија. Ви се обратиле ли луѓе болни кои што бараат да речеме крвна плазма или тоа оди по лекарска линија? Да. Имало и луѓе кои се јавиле и кои никогаш не е дадена плазма ако нема потреба, ако клиничкиот лекар одреди или не одреди, дека на тој пациент таквата терапија му е соодветна. Значи, мора клиничарот да одреди. Се јавуваат луѓе. Луѓето прашуваат, се јавуваат. До сега барањата кои ни се дадени, па и во јавување и во Скопје и сето тоа, се тоа е задоволено од страна на трансфузиолошката служба. Што е со дарувањето на крв во ова време на пандемија? Многу интересно прашање и ви благодарам за прашањето. Ова време, не време, оваа пандемија сите не погоди. И крводарителството останува еден од основните сегменти во лекувањето на пациентите, во спасувањето на човечките животи. Благодарение на снаодливоста на менеджментот од Институтот за трансфузиона медицина и сите оние мерки кои ги превземаме континуирано за обезбедување на крв и на крвни продукти, досега сме немале недостиг на крв. Сите барања за терапија со крв и со крвни продукти ни се задоволени. Секојдневно во Институтот за трансфузиона медицина се закажуваат крводарителски акции, во делот тие акции учествуваме и ние. Инаку во службата крводарувањето за доброволните дарители на крв е во понеделник и четврток. Ви благодарам за ова прашање од еден друг момент. Видејќи ме прашавте за сите оние кои се јавија за да даруваат конвалесцентна плазма, има повеќе од 150 лица. Сите тие беа решени да даруваат. Од нив само 32 лица или повеќе, не се сеќавам на точниот број веќе, може да даруваат конвалесцентна плазма. Останатите имаја само желба да даруваат. Ја користам оваа прилика. Оние кои се јавија за да даруваат конвалесцентна плазма се добредојдени кај нас во нашата служба во понеделник и во четврток својата желба за да даруваат крв да ја исполнат. Значи, дарителите кои не беа соодветни за дарување на конвалесцентна плазма, кои ги тестиравме и знаеме дека се здрави, да повела да дојдат во нашата служба за да бидат дарители на крв. И тоа е начин да се помогне за лекувањето на болните и повредените. Би ве прашала, бидејќи често и тоа се дискутира во јавноста или меѓу граѓанството, колку е безбедно да даруваме денес крв во време на пандемија? Значи, комплетно е безбедно. Нашата служба е комплетно безбедна. Просториите, користењето на сите препораки за заштита ги вршиме. Истото тоа го правиме и за дарителите. Значи, не дозволуваме дарител да не носи маска, да не изврши дезинфекција. Внимаваме на држењето на расстојанието колку што се може. Внимаваме со тоа што нон-стоп се кварцова, се пребришува просторијата, сето е во максимално хигиенски услови. Исто така секој дарите пополнува и прашалник, каде што отприлика ја правиме таа анкета за можноста да дарителот евентуално би бил носител на ковид вирусот. Значи, тие се здрави лица, здрави дарители, без контакти, без ризик. Нашата служба е исто така сега за сега добра во тој поглед. Така да се е безбедно, апсолутно безбедно. До кога е границата на дарување на крв
старосната граница и до која е границата на дарување на крвна плазма. Ние имавме една приказна на човек кој што е во подминати години и рече дека исто така дарувал крвна плазма, иако ние кажа тој старосната граница до каде, но информативно, до кога луѓето или од кога можат луѓето да даруваат крв, до кога може да даруваат и дали младите треба да бидат што повеќе вклучени, бидејќи колку што слушнав, повеќе по зрасните ја преземаат ова одговорност и да даруваат крв, и да даруваат крвна плазма. Не е точно. Значи, ваше го кажавте сега, не е точно, искрено. Добро. Има многу млади дарители. И денеска се беа млади кои дојдоја на возраст од 20 до кај 40 години. Возрастната граница е 65 за крводарување по закон. А за крвна плазма обично границата е до 60 години. Така да нема старосна граница кога станува збор за хуманоста, кога станува збор за дарувањето на крв, една од течностите кои што нема цена. Значи човекот треба да е здрав, тоа е многу битно. Извинете, јас ви влегов во збор, само да се слушнеме уште еднаш. Ајде, повелете. Велам дека станува збор за една од течностите која е бесцената, која што навистина е потребна и тука не постои никаква старосна граница, само здрави луѓе, нели? 60 години за конвалесцентна плазма, 65 за крв. Е горната граница. Дали се планирани некакви крводарителски акции во ова време на пандемија или оние редовните кои што ги правеше оддело за трансфузиологија или веќе тоа е на свеста и совеста на крводарителите? Бидејќи во принцип крводарителите и се совесни луѓе, но дали се зголемува бројот на крводарителството во Прилеп? Значи во петок, конкретно, ќе ви кажам, имаме организирано крводарителска акција во полицијската станица во Прилеп. Тоа е планирана акција. После тоа ќе почнеме со повици по школите на децата кои што имаат полни 18 години, сакаат да даруваат крв. Поеден по нов протокол да им овозможиме доколку сакаат да даруваат крв во нашата служба. Инаку крводарителските акции се одвиваат без прекин, немаме застој никаков. Напротив, организирани се и неколку вонредни акции. Под покровителство на Општина Прилеп имавме една голема крводарителска акција со собрани огромен број на единици на крв. Исто така, спасувачката екипа, спасувачкиот тим Златовърф, на своја иницијатива, доброволно, организиравме крводарителска акција. Исто така, традиционалната акција за 11. октомври ја одржавме и имавме голем број на дарители. Така да немаме застој воопшто, а останува она динамика од понеделник и четврток во службата за трансфузиона медицина, каде доаѓаат доброволните дарители на крв да си даруваат, зависно, така. Значи постои апел да луѓето, оние кои што сакаат да даруваат крв, да можат да даруваат крв. Безбедно е во одделот за трансфузиологија. Вие организирате крводарителски акции. Ке ни биде драго Прилеп да биде еден хуман град во кој што ќе му помогне на луѓето. Пак ќе речам за една од течностите која што со пари не се купува. Но, сакам да се коригирам тука. Вие рековте че не, Прилеп е град на хуманоста. То ми е посебно драго. Ќе останеме како запис, како тонски видеозапис, да слушнат и останатите кои што не следат, не следат од Хрватска, од Осијек, не следат од диаспората, Австралија, Германија и верувам дека ќе биде потик и како пример за што е Прилеп. Ми е прашањето, од која крвна група најмногу недостига крв, кога станува збор за недостиг на крв? Често и тоа се недостасува таа и таа крвна група. Има ли оддел за трансфузиологија недостиг од некаква крвна група? По моментов не. Ги имаме сите крвни групи на располагање во доволни количини. Сите барања од болницата се задоволени. Недостиг на крв може да се јави доколку побрвачката е поголема за одредени крвни групи во даден момент. Меѓутоа, тоа многу за брзо време го средуваме. Се што е хитно и акутно, се тоа е решено.
нема недостиг на крв. Следејќи го својот човечки инстинкт да му помогнат на сите луѓе, значи крводарителите се една успешна група на луѓе, хумани луѓе, кои што навистина и одделот за трансфузиологија секогаш му оддава признание на денот на крводарителството. Ви благодарам што ни бевте гостин во убав ден со Радио Пела доктор Јовановска. Ви посакувам повторно да останете со добро здравје, да ги поздравите сите ваши колеги, чувајте се и грижете се за нашето здравје. А јас верувам дека Прилепчани ќе го задржат приматот на хуман град или најхуман град, не само во дарувањето на крв и во крвна плазма, бидејќи вие тоа го потврдивте во вашите изјави, еве во последните денови или последните недели, кога навистина Прилеп има потреба од крвна плазма, има потреба да ги лекува своите граѓани. Ви благодарам уште еднаш што ни бевте гости. Ви благодарам и вам. Останува апелот сите луѓе кои што сакаат да даруваат, да го посетат одделот за трансфузиологија, работите 24 часа, предпоставувам, со можност за дарување на крв. Не, работиме во понеделник и четврток за доброволни дарители од 8:30 часот до 13 часот. Одлично. Затоа така одговара заради преработката на крвта. Бидејќи целокупно од крв која ја земаме сега влегува во компјутерски систем. Секоја единица крв е следена и точно се знае, евидентирана, така да се прилагодивме на тие потреби. Значи, понеделник и четврток од 8:30 до 13 часот во Одделението за трансфузиона медицина, доброволните крводарители се добро дојдени. Сега, бидејќи не сме... Крводарителските акции. Бидејќи не сме се уште одјавени, иако ја завршивне, да речам, некако емисијата, ја сведовне при крај и принесовне многу корисни информации, само уштено прашање од наш слушател и гледач на Facebook прашува кога, ако еднаш веќе се дарува крвна плазма, ако се донира крвна плазма, кога може следниот пат да донира крвна плазма? Значи, доколку се работи за машка особа, после повеќе од 3 месеци, доколку се работи за женска особа, после повеќе од 4 месеци. Она што се случува во тој период е лесен пат на титарот на антитела, значи ќе треба повторно да ги направиме сите потребни испитувања, како за дарител за конвалесцентна плазма, и со тоа ќе овозможиме да дарителот повторно дојди и да дарува конвалесцентна плазма. Ви благодарам за сите овие корисни информации. Уште еднаш останете со добро здравје. Слушајте, следете Радио Пела. Се надевам дека ве расположуваме и на работа кога слушате радио, кога еве не следите на Facebook. Нашата цел е да информираме, а и да го одржиме овој ритам на позитивна енергија. Верувам дека ви носиме позитивна енергија со нашата музика и со нашите информации. Убав ден. Благодарам. Многу успешно работите. Многу убави информации споделувате. Ви посакувам и во иднина да продолжите со исто темпо, бидејќи во ова време на криза. Многу е лесно да се пласираат дезинформации, многу е лесно да се направат негативни влијанија. Се надевам дека вие како професионални новинари, како професионално радио, и она што го работите и во иднина, ќе го работите на ист начин, ќе помогнете со сите свои сили во ова време, не време, во оваа криза, сите да излеземе што помалку повредени, да се спасат што е можно повеќе човечки животи, и чувајте се. Благодарам.